Нема опасност од поплави во пролетниот период за Прилепско. Ова го потенцираат од јавното претпријатие Прилепско поле, од каде што велат дека од 167 километри каналска мрежа, во овој регион биле исчистени седумдесетина проценти од нив. Главните речни корита кои што биле исчистени биле на реките Блато, Крушевска река, Црнокошка, Волковска и Подмолска река. Се очекува останатите тридесетина проценти да бидат исчистени во текот на месец февруари. Големите реципиенти, големите реки ги исчистивме многу добро, иако беше годинава доста врнежлива. Некаде имаме до сега 300 литри дожд до 400 литри наврнато, тоа е скоро како за цела година. Ситуацијата е доста помална во нашиот дел. Сепак се апелира граѓаните да не го фрлаат ѓубрето во реките, а со тоа повторно да предизвикаат тесни грла и можност за поплави. Во наредниот период имаме уште за чистење на 30%, како што ви кажав, на каналите, посебно село Слави, ќе го чистиме. Чистиме исто зафатите на тиролските зафати, Претврски, Заполшки и за кај што се влеваат водите во Прилепското езеро, акумулацијата на Прилепското езеро. И таму е ситуацијата многу добра. Моментално Прилепското езеро е веќе 60% наполнето, така да во добра кондиција сме за следнава година за наводнување. За 2025 година биле склучени договори за наводнување на 570 хектари, а вештачката акумулација кај Прилеп имала капацитет да наводнува 2700 хектари. Од Прилепско поле ги повикуваат земјоделците да склучат договори, затоа што вода ова лето ќе имало за сите.